Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во ова најново издание на емисијата Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески, во која денеска ќе разговараме за она што произлезе од владината седница во текот на вчерашниот ден, а се однесува на предпријатието Македонска пошта, но и дополнително за одредени разгледувања, но конкретно ќе се задржиме во делот на поштата, се разбира и во однос на останатите предпријатија, со оглед на тоа дека не само за пошта, туку и за други компании во кои државата има учество или се во нејзина собственост, ќе се бараат модели за јавно-приватно партнерство или приватизација, најави денеска премиерот Зоран Заев во одговор на новинарско прашање. Во однос на трансформацијата на поштата, Заев оцени дека многу институции во државата покажале оти мора континуирано да им се дотираат и државни пари на месечно или квартално ниво, затоа што не можат, цитирам, да се борат на пазарот, завршен цитат, и се зрели за јавно-приватно партнерство или за приватизација. Или, цитирам, тој додаде. Земите со кои се надпреваруваме се со приватни пошти или со пошти со доминантно приватен капитал. Верувам дека ќе направиме некое успешно менаџирање со Словенија, Австрија, Германија, Полска, за да имаме перспективи за македонски пошти. Целта е да имаме квалитетен поштенски сообраќај и услуги за граѓаните, завршен цитат, додаде Заев. Тој нагласи дека ваквите трансформации не значат дека некој ќе изнесува нешто надвор од државата, бидејќи тие фирми остануваат и ќе работат тука, додавајќи дека такви идеи има за повеќе компании, како што е ТЕЦ Неготино, Македонски железници транспорт, Еврокомпозит, Колска од Велес. Јавно-приватно партнерство ќе биде една од преокупациите на владата во делот на креирањето на сите економски политики во следниот период, заради обидот да ги максимализираме сите ефекти за рестарт, односно за економски раст и развој, што верувам ќе биде пример на следните 4 години, истакна Заев одговарајќи на новинарски прашања. На вчерашната седница владата го утврди новиот текст на Законот за изменување на Законот за поштенските услуги, што ќе биде доставен на усвојување до собранието. Во владиното соопштение од седницата се вели дека ги задолжиле заменикот на председателот на владата, заложен за економски прашања, координација на економските ресори и инвестиции, министерот за економија и директорот на национални пошти да иницираат подготовка за физибилити студија за можностите за отпочнување на постапка за преземање на компанијата со јавно-приватно партнерство или со приватизација за да продолжи процесот на либерализација на поштенските услуги во земјата согласно регулативата на Европската унија. 02-60-91-924-925 се телефонските броеви на кои може да ни се јавувате и да го давате вашиот коментар. Владата повторно размислува за продажба на поштата, но и за концептот за јавно-приватно партнерство за други. Се мисли при други, се мисли на други предпријатија, но предок ќе беше насловот и ќе ни избегаа некои зборови. А зошто владата повторно размислува? Затоа што ова не е прв пат да се размислува за приватизација или за продажба на предпријатието Македонска пошта, бидејќи истото пред 15 години како предлог беше давано во 2005-тата. Доколку имаме некој на линија, веднаш одиме со вклучување. Добар ден. Добар ден. Дали се слушаме со некого, повелете? 02-60-91-924-925. Дали имаме некој на линија? Добар ден. Доколку имаме некој на линија, одиме со вклучување. Добар ден. Добар ден, повелете. Добар ден. Да, повелете, ве слушам. Поздрав од Лјупчо Струга. Благодарам, Лјупчо, повелете. Ја се надевам дека ќе придонесам во дебатава. Ајде. Да, само намалете го тонот на телевизорот, повелете. Да. Веднаш. Ева вака. Сега нема телевизор. Сега нема телевизор. Дали има телевизор? Нема. Ало? Сега повелете, ве слушаме, рестартирате тај мережија, повелете. Ме слушате? Да. Добро. Ја се надевам дека ќе придонесам во дебатава. Мислам дека во право владата, кога прави напори, да одредени фирми, кои беа исклучиво во државна собственост, да се трансферираат во приватна или во јавно-приватно партнерство. Како што е поштата, железниците и така натаму, како што вие наведовте во вашиот увод. Крајно е време тоа да се заврши, мислам, јас така мислам, заради фактот што очигледно е дека никако не може во тие фирми да се воспостави ред.
Мене барем така ми се чини. Ред не може да се воспостави. Зашо во државна фирма, кога нема ред, кога секој мисли дека се е негово и се може да прави, а да не одговара, тогаш джабе е фирмата, джабе е државна. Тогаш таа е осудена на пропаст, а државата е осудена да плаќа штета. Е, за да не биде така, веројатно владата размислувала малу подалеку, дори подалеку и од мене, веројатно. И го предлага ова што го предлага и јас потполно ја поддржувам. Поздрав, се убаво. Благодарам, поздрав имам и се убаво. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден. Добар ден. Дали се слушаме со некого, повелете? Добар ден. Добро, втората линија не се исклучи. Одиме со првата повторно, доколку некој успеа да фати контакт. Добар ден. Доколку имаме некој на линија, веднаш може да одиме со вклучување за тема која што особено е интересна, поврзувајќи го тоа и со други предпријатија, како што се ТЕЦ Неготино, Колска од Велес, Еврокомпозит, но и Македонски железници транспорт. Добар ден. Дали се слушаме со некого? Добар ден. Од владата вчера излезе информација со која што се разгледува одлука за измени во Закон за поштенските услуги, но и идеја за продажба на поштите. Ова е втор пат да се излезе со понуда за продажба на поштите, првата пред 15-тина години пропадна, а заинтересиран купувач била Канадската пошта. Добар ден. Добар ден, дали имаме некој на линија, повелете? Добар ден. Дали се слушаме со некого? Добар ден. Премиерот Заев на новинарско прашање по отворање на фабрика за марихуана во Петровец. Добар ден. Да, добар ден, повелете. Добар ден. Ве слушам, повелете. Да набавам се. Ајде. Значи, да реагирам. Демократско однесување на водителите, на сите вакви емисии, ако нема реагувати, значи нема демократско однесување на водителите. Кога ќе има реагувач без прекин, значи демократско однесување на водителите. Да предупредам за вчера прекинатиот гледач, редовен, ако треба ќе направите да не се јавува по два пати во неделата, еднаш неделно. Ке се следите со временик, часовник, минутите како се ги следите и кој се јави таа недела. Значи, најдемократски однесување барам од сите водители и од сите вакви емисии. А инако, за продажба на поштата, тоа е, не сме да се продава, тоа е државна установа. Како да се продава? Пропадна Евростандард банка и да се продава. Они има вработени. Ево ќе споменам. Осигурувањето држано беше на времето. Имаше 1700 вработени, а сега има 14 осигурителни компании, а вработени има 200 во свите, 200. Не ги рачунам тие агенти што продаваат осигурување, тие се вработени. Тие се никако на процент. Конкуренција дефектна. Значи, поштата не смее да се продава. Се продаваа многу државни предпријатија. Е уништи економијата во државата. Само ние во Балканот уништивме све. А тоа е фактор, фактор финансискиот геноцид, поддржан и фактички покритие од албанците. Затоа се најголем фактор албанците кај нас. Истече времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, повелете, добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Работам за Македонска пошта. Тегова што прекрстија не ми важи мене. Значи, уште пред година и пол имав информација дека Македонска пошта ќе биде продадена. И тоа на фирмите на Заеви. Преку сестринските фирми што се во Бугарија. Намерно се доведе пошта во оваа ситуација да остане сега без работа во делот на платниот промет.
Нема затворија на Евростандард банка пред изборите, бидејќи Заев не беше сигурен дали ќе ги доби изборите или не. Ги доби изборите и веднаш ја затвори банката. И се случи ова што се случи на сега. Сега сме ние без работа во делот на платниот промет, а во делот на поштенските услуги, кои што ни е основна дејност, кубуриме со работа. На неколку пати јас имам кажено јавно по портали, имам пишувано, имам испратено и писмо до генералниот директор, ово е сегашниот шо ми е, дека Македонска пошта не сака да работи во делот на поштенските услуги. Кога велам не сака, не мислам на вработените тука, туку топ менеджментот. Има толку голем пазар за работа, а ние не работиме. Односно, не сакаме да работиме. Бидејќи, ќе остваруваме приходи, ќе имаме добивка и ќе се покаже дека приватизацијата не е од интерес на некого. А тоа е власта. До сега пошта работеше релативно добро, ги покриваше загубите кои што ги имаше, меѓутоа не беше од желба за тендерските интереси на ДУИ. Намерно ги избркаа канаѓаните пред 20 години, кога требаше да работиме на концесија од 3. Така, истече времето. Добар ден, дали имаме некој следен на линија, повелете? Да, да, има. Ве слушам, повелете. Па вака ви рекол, значи, не само пошта да се приватизира, требаше да се приватизира све, сите фирми да се приватизираат. И тоа што во времето кога Бранко ги затвараше фирмите, че тогаш сите фирми требаше се затворат и немаше да го имаме сега овој проблем што го имаме со овие државни фирми, каде што еден куп партиски веачи на знамења, лепачи на плакати и сетите други активности што ги правеа и запостување, домување на секакви од било која бранша таму у тие исти државни фирми, немаше да ги имаме тој проблем ако беше приватно. Тогаш ке немаше и партиите сила да можат да добиват гласови преку тие истите лепачи на плакати што ги запослуваат тие државни фирми. А Македонски пошти, лично за нив зборам, тие времења што беа кога поштарите кажува како ги ударале по глава, па биле несвесто плюс и още та бара за тие пляшките што се дешава у Македонски пошти. И редно беше да се... Ама више од кога бидна свадбата, сега зурги и тапани, више касно. Тоа требаше многу порано. Колко што да кажува, тоа 15 години со канаѓани некој договор се правил, че тогаш требало со туѓи, а не вака партиски ратници тука да бутаат и све свашта. И плюс се изгореа пошта една година, кога беше, не знам, 50-тина години може беше, зашто ја изгоре, тоа што имаше многу доказни материјали таму за разноразни макинации и малверзации. Зборам не само за пошта и за железници, за сите фирми државни што преостана. Све тоа да се приватизира, подитно да се приватизира и да нема више манипулација со гласач и гласачко тело. Ајде, поздрав, пријатно. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, добар ден. Само да се довршам мислата, пријатка се ја и пред малку. Ајде. Значи, во 2002 година, која требаше канаѓани да доаѓа на концесија на 30 години, тогашната Македонска пошта требаше и канаѓани ќе направеа лидери на балконот по пружење на поштенски услуги. Арно, ама, на тогашниот генерален директор од ДУИ, тај, утвар не беше, да, од ДУИ беше, не му одговараше да има странска концесија, бидејќи не ќе можеше да вработува по наводниот рамковен договор толку и толку вработени, не ќе можеше да прави тендери така како што правеше, не ќе можеше да се прават пљачки такви како што се правеа на паричните средства за исплата на пензиите. Сето тоа доведе до оваа ситуација што се случува сега во Македонска пошта. Тоа има причини и ова е сега само една капка што се случи со Евростандард банка. Иначе, да го прашам господинот Заев, кога донесе одлука да сега Демек ќе прави приватно партнерство или приватизација на Македонска пошта, да ми каже во Европа која пошта е државна. Зборувам за пружање на универзалната поштенска услуга. Точно е дека има приватни оператори. Нитоа во која држава? Во Холандија е Кралска поштата. Во Англија е Кралска поштата.
Чија е поштата? Негова е, од татко му наследи, зонда продава сега. Знае колку работници ги остави без деп, која ќе дојде неговиот пријател тука да работи со Македонска пошта. Една ока работеница остана без екзистенција. Бидејќи знаеме што се случи со сите вработени од другите компании што се приватизираа. Меѓутоа, тој што ќе дојде, неговиот човек, преко неговите фирми, нема да им даде отпремни на вработените такви, како што зема од Телеком и од Еван. За жал, никој не го гледа ова што се случува. Да, истеш времето, благодарам за јавувањето. Дали имаме некој страна на линија, повелете? Да, добар ден. Добар ден, повелете. Па ете, тоа на со дилот со договорот со канаѓаните пропа 2005 година. Чи тогаш најмаше врска, Дуи сепак не беше играч тогаш за власта. Првата власт ја освои со ВМРО беше ДПА, па после тоа настапи Дуи. Значи, Дуи немаше некоја главна улога тука во таа работа. Меѓутоа, поштата е најдобро да остане државна, а не така и насода така работите, што стана партиска, а не државна. Така да не е лошо да се продај, да се отуѓи, меѓутоа да се отуѓи на странец, на странска фирма, на странска пошта, на странска пошта, претом како што беше канадската пошта, а не да се продај тука на домашниот пазар, бидејќи се знае кој ќе купи тука, тука ќе биде, тоа ви е транзицијските профитери, тие ќе се јават како купувачи на поштата, така да, ето видовме што стана се Стандард банката. Та беше поштенска банка и на крајо стана Евростандард банка, пак Евростандард банка се виде дека е и мангупска работа, не е нешто баш не беше купена со најчесни намери, значи, едноставно се имаше некој вишок на пари, се врте пари, се купи банката, меѓутоа, ето, толку траеше, колку што траеше, сега народ остава нормално. Не би сакал со поштата истото да се случи, би сакал ако биде купувач некој да биде странска пошта, како што беше заинтересирана канадската, така некоја пошта, а никако да биде на слободен пазар, да се продаи на овие нашите транзицијски профитери да играт мај. Така. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, повелете, добар ден. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Поздрав за мисијата. Благодарам, поздрав, повелете. Сакам да ги запознам гледачите, дека ова е дело на Артан Груби. Цел ова е негова наредба да се затвори, значи, поштата, затоа што до сега се исплаќа сите овие. И знаете тој колку пати реагираше за поштата, за овие што зема плата, што не беа никаде вработени, од 2001 конфликт, од поранкови договори што беа таму. И цела наредба е негова да се затвори поштата сега и да се приватизира, и пак по негово, некој негов ја користи. И така, само да, колку да бидат запознати гледачите, дека негово се во дело. И тоа, поздрав и се некој. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Заев на новинарско прашање рече дека многу државни институции се способни за јавно-приватно партнерство и дека така може да завршат и државните железници транспорт, ТЕЦ Неготино, Еврокомпозит, Белешката Колска. Пошта сепак прва ќе тргне по овој пат на продажба, идејата е промовирана само два месеца по затворањето на шалтерскиот партнер на Пошти, односно Евростандард банка. Најголемиот дел од приходите на пошта, односно околу една петтина, доаѓаат од платниот промет кој сега е замрзнат по смртта на Евростандард банка. Пошта има и најголема мрежа на експозитури, поголема дури и од сите банки заедно во земјава. Пошта има загуби, со тоа што во првата половина од годината имале загуба од околу 850 илјади евра. Партијата, членови од партијата на Дуи, околу 16 години раководат со пошти и до сега имаше доста работи кои што се поврзани по однос на случувања во текот на изминатите години. Добар ден! Добар ден, Огнен! Добар ден, повелете! Па, ова е трендот продолжување од сите партии што ги правел Македонија, тренд на продолжување на продажба на државен имот. Ја не знам како до сега
се воде АД, акционерско друштво. Тоа не е законски, собственост државата само. Треба 21. Ја мислам дека ќе биде ова болно за државата. Тие фирми, што ги напроивте, Пошта, Железница, Мецо, вишок на вработени, вишок, превишок на вработени. И тоа ќе се продаде за багателна цена, што ќе најголем профит ќе имаат тие што се на власт. Видеме вака изприски да видиме колку нелогични работи. Например, рафинерија, цементара, што е Влатово, државата. Бучи мисто, све продадува. Ја не знам, сега како е состојбата, беше едно време, владата располагаше со 30% од државни фирми. Сега изгледа многу помалку. До кај ќе стигнеме, како ќе стигнеме, не знам. Ама ми се чини дека не е правилно. И многу ефтино ќе биде тоа. Багатела ќе го купи некој и така. Пријатно огнен. Благодарам за јавувањето. Ве поздравувам и посакувам убав ден. Следен на линија, повелете. Добар ден. Да, добар ден, повелете. Јас како што сум информиран, сега до душа не е тоа конечно, значи кога ќе се продава поштата, ќе се продај на приватен собственик без загуби. Без значи, што? Загуби... Молам? Без што, не ве слушнав? Без долговите. А без долговите, добро. Јас како што доздав, иако не, нема некоја официјална верзија на сето тоа нагласање да се стави, па да видиме. Ако во случај, а веројатно 99% така ќе биде, ќе се продава без долгови, значи државата ќе ги покрие долговите, во тој случај јас имам еден предлог. Значи сите тие политичари, што се ги клаваат тие таму директори, сите тие, и директорите, и политичарите што се ги клаваат тие директори, ќе се ги платат долговите. Значи не само да уживаат привилегии од монополските фирми, не, ќе се бидат и одговорни. Како што си ја утнале работата, така и нека си ја одутнат. Не? До кога ние граѓаните ќе плаќаме, не знам, вработувања по бави, по стричеви или по не знам што, или по криминални некои махинации, таму действија, или кој за што се правило таму? Значи, ќе си понесат одговорност. Прво да си ги платат тие долговите што си ги направа, тој што си ги направи долговите, нека си ги плати, па после нека оди на продажба пошто. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам, ви посакувам убав ден. Следен на линија, повелете, добар ден. Ало, добар ден. Да, добар ден, повелете. Видите, господинот Заев треба прво нешто да направи. Мало, ме слушате? Ве слушам, треба прво нешто да направи, па после? Да, да направи, па после да продаде. Како може да продаде? Што све испродававе? Све испродававе? Тој држава не може све го испродадува, му се испрасни касата и сега нема пари за да остане и сега ајде ќе го и ти ги допродаме и други да работиме. Ова е срамотно што го правиме. Прво да направи нешто, па после да продава. А не тоа што го направил народот, сега не сака да го продаде и тоа да го лапне, нели? Ова е срамотно што го правиме. Брука е ова. Ова не е видена работа, е. Така направија со Елана. Елана ја продадува за багателна цена и сега народот. Ништо не е на народот. Кога требаше народот да искочи тој за да протестира, за да не се продаде Елана, сите седеа дома. Е, сега им е тешко. Нека им биде тешко сега. Така се, Водово ќе го продава, Мепсо ќе го продава, Пошто ќе продава и што сега? Све ќе продава за парите... Да ги лапни тие пари да ги зедат. Срамот е ова што го правят ова. Ајде, пријатно. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој среден на линија? Добар ден. Имаш на линија. Добар ден. Еве, јас те поздравувам тебе. Благодарам, повелете. Зашто бе, другари, да не се продаде? Еве шанса, уште една бомбона бизнис. Огнен, да те прашам тебе, вака... Ти правиме муавет као пријатели. Ајде. Дали би купил ти нешто, кај што гледаш дека работа не иде, у загуба да одиш? Дали би го купил ти тоа? Доколку случајно се покаже според анализи дека тоа би ми донело профит, веројатно може би размислил да го купам. Ама, како ќе ти донесе профит? За да се продаат поетино, како што се продадува предходните
што ги спомнаа фирми. Ќе ги бутнат у колапс, нема работа ќе викаат, нарочно нема работа, ќе им обеќаат на работниците дека ќе им се исплатат сите плати за останати и следниот што ќе ја купи фирмата, редовно ќе им дава плати. Абе, не се научи овој народ, бе, 30 години, 30 години. А ова што е сега навесено, бидете сигурни дека ќе се продае. Се што рекле, се направиле. Направија за дрогата. Еве, сега, се отвори фабрика, ќе се отвори фабрика. Се производи дрога, па покрај тоа што ќе се производи за потреба на аптеките, ќе се производи и за потреба на улиците. Нека гледаат луѓе серија Ел Чапо, па ќе види што се носи дрогата. Ова е срамота, срамота. Сите тие албански функционери што се дојдени, као министри, заменици, министри, сите тие полека, полека, ама целите своји си ги остваруваат. Свакен час, новитети, само новитети ни носат во нашава држава. Истече времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија повелета. Добар ден. Ало? Да, ве слушам. Добар ден. Се препознаваме. Молам? Се препознаваме. Да, повелет. Еј, многу ве поздравувам. Благодарам, поздрав. На темата, знаете дека сум и празник. Добро. Да кажам. Македонските пошти многу години уназад биле во под раководство на Дуј, ама многу години уназад. Повеќе од 16. Многу, многу. Со перипети други и со многу слабо менаджирање. Меѓутоа, не случајно. И би сакала да ви кажам, многу долго ви има поштата, да се продаде на некоја странска пошта, може би грешам, не знам, меѓутоа, мислам дека нашите продуцитери, што ќе се појават сега за купување, не ми се допаѓаат мене така. И само уште нешто да кажам, со ова завршувам, господин Огне, а сакам во името на вашата телевизија да му поднеса тужба на господинот. И што се јавува на сите телефони од сабајле до вечер, што ве нарече конјот. Извините, изразот ми е тежок. Ако не, ја ќе се трудам тоа да го направите. Не е тоа смешно. Не, нити е недостоинствено. Неговото веќе не се трпи. Имате многу фини гледачи, ама двајца со моја, мислам, мислење моје не заслужува да се јавуваат. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам, ви посакувам в ден доколку прогресира таквата агресија од страна на одредени гледачи. Досега се покажала како многу успешна мерката со црвениот картон и нивно исклучување воопшто од јавување во вакви емисии. Од еден случај се покажал како успешен, така што доколку тоа прогресира, се разбира би се презеле мерки. Мора да ви кажам искрено, кој е многу питомо, многу прекрасно и многу добробитно животно, така што не дека нешто многу се навредив, но начинот на кој што тоа е кажано, се разбира, е многу погрешен и треба да биде санкциониран. Добар ден! Добар ден и убав среќен ден. Убав ден и вам. Вашата екипа. Благодарам, поздрав. За многу години да ни е Богородичниот покров, да ни даде мир и благосостојба и меѓу нас добра волја. Вака, да ми ти каже, мајка. Прво и прво, и нас нека не продаде заев, зашто треба да направи замоци по Грција. Зошто само нас, ние како стока сме, и нас нека не бутне тамо да не продаде билка ке земи и за нас некој динар пари. Се здружи со албанците, се здружи со кој му стигне. До каде да ние ке дојдеме? До работна резистенција? То готови сме ние. Кракираме. За никаде сме ние. Он дали има во главата нешто? Прво да се праша дали има, дали жали за некого или само за себе си гледа.
Срамота! Ова не му доликува како интелектуалец и образован и оно што е над него. Ке не прават стока и секакво. Баш ме стока. Оти чутиме и не знаеме да викаме. Толку ви благодарам, извинете ако нешто ве навредив и греш, пријатно. Благодарам за јавувањето, ви посакувам убав ден. Следен на линија, повелете. Добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав, огнен до тебе. Благодарам, поздрав. Ако ми дозволиш, прво ајде. Да, на претходната гледачка не навреди. Так. Затоа што делиш албанци, македонци и слично. Прекинете, господа пензионери, да правите раздор за кој што сите сакате да профитирате на било кој начин, дали преко внучиња, дали преко дечиња, дали преко не знам што. Ве молам, прекинете. Владата повторно размислува за продажба на поштата. Сами откажавте како водител, ве почитувам премногу, дека поштата 16 години веќе е водена од една институција, да, односно од една партија. Да. Таа партија дојде до известен стадиум каде што се докажа дека поштата не може да биде владеена. Две работи се тука битни. Прво, продажба, на кого и зошто, и второ, владение на оно што ќе се продаде, како понатаму. Дали со профит и отварање на нови работни места, или со правење на само профит и намалување на услугите што ги има поштата. Дајте луѓе, глобализацијата е процес кој што е неизбежен во овој свет и ние не можеме да ја избегаме. Дали не продал Заев, дали не продал Груевски, дали не продал Ахмети, дајте ги купците да ги видиме кои се и да ги прашаме за колку пари не продале, односно за колку пари тие не купиле. Немојте, господо пензионери, што се јавувате во вакви навистина гледани емисии, да во јавноста изјавувате такви работи кои што стварно ствараат само еден раздор наместо напред на државата. Да, се сложувам да биде продадена поштата, меѓутоа под услови кои што ќе направат само просперитет понатаму. Се сложувам да биде доколку е отворено работно место, доколку е просперитетно направена и доколку е во развојна форма направена таа продажба. Ти благодарам, Огнен, на вниманието. Так. Ти Да, благодарам за јавувањето и јас вам ви посакувам убав ден. Следен на линија, повелете. Добар ден. Да, добар ден, повелете. Ето, видите, поштата е смета некако национално добро, прво не треба да се продава. А тука има некои математики, направено не се тие математики овај месец или овај ден или во минато време блиско. Тоа е системски направено, уште кога ја запалија да ги изгорат документите и да направи никаков пресек каква штета има, какви загуби има, какви трошкови има, ништо, се запали поштата, никому ништо и оп, сега на продажба ќе оди. Па дајте, тогаш во времето имало робови се продавале, нека ја продаат цела Македонија народот, да одиме робови, да работиме, поштата да продаш, ЕСМ е продадо, не знам железницата до кај се, кошто пруга варе на планите да продадат, што македонскиот народ има благодет? Автоматски ќе бидат робови на се продаено, се оттуѓено државата. Има точки стратешки, државни, што не смеат да се продават, што мора да останат во државата како столб. Но водачите толку се грамотни, толку можат и толку знаат, што вака Македонија е разнебитуваат. И тука народов е толку мирен, толку благ, толку фин, си чути, си трпи, и вика, колку пари земаш 6000, како живееш, ами јарно. И па ако ти јарно, што се буниш тогаш? Те рејси со 6000, чути ти. Окен, нечу многу да зборувам, толку пријатно да вредиш. Благодарам за јавувањето, пријатно и јас вам ви посакувам убав ден. Следен на линија, повелете. Добар ден. Добар ден, дали се слушаме со некого? Добар ден. Добар ден, повелете, кој ни се јавува? Ало? Да, ве слушам, повелете. Добар ден. Добар ден, повелете. Ваша верна гледачка од Битола. Поздрав, благодарам. Голем поздрав. Одамна не сум се јавила. Бога ми да, не сум ви го слушнал гласот. Сакам да ви кажам дека оваа земја многу е разнебитија, луѓето порано е искрадоја, јасторија, и сега
ovaj čovjek i ova vlast nema sila što da prati so narodot i kako da se spravat so problemi ve so site raboti. I zato dojde do ovakvi raboti, do prodažbi, do ova dona i tako rata. Što da ni prati ovije luje? Na krajot, jedna golema siromaštija i ništo nije se frlikme u mnogo teška sostojba. Ne znam kako će se izlezi od ova čudo. Slušame sekoj den sve poteške raboti potažni. Ne znam do kaj će se vodi sova. Ama i tije nema što da ni prati vladata. Što je kriv Zajev što da ni prej sega? Niko ne može, niko ova ne može da go popremi se čini. Jas ne znam kako će se izlezi od sijet ovaj časokak. Јас имам само толку да ви кажам и многу да ве поздравам од Битола. Се најубо. Благодарам многу и јас ве поздравувам и вам се убаво. Дали имаме некој следен на линија, повелете. Добар ден. Дали се слушаме со некого и доколку имаме некој на линија, повелете ве слушам. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете, добар ден. Добар ден. Да, повелете. Јас сакам на предходната гледачка да ја одговорам, а после воедно и да ви поставам и вас прашање како медиум. Ајде. Значи, предходната гледачка рече што да ни прави владата, не може и таа да се справи. Јас би го дал овој одговор, што не може да се справи, нека се тргни на страна и нека се проба некој кој што мисли дека може. А сега едно прашање за продажбата на поштата. Добре. Кој ќе ги земи парите од продажбата на поштата? Сакам да добијам одговор, затоа што се претходно што се продаде, јас ништо не видов како обичен смртник, како обичен граѓанин на оваа земја. Благодарам. Благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Прашањето ви е поприлично и реторичко, но продажбата на државниот капитал, односно на јавните предпријатија, она што би било земено од таа продажба си оди во државната каса. Знам на што целите и затоа ви велам дека тоа е реторичко прашање во однос на нас како медиум, затоа што откако би се извршила продажбата треба да се направат истражувањата кои што и зошто и како. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Ја се претпатил. Мило ми е, повелете. И ово реторичкото прашање што е, прво да се разбереме една работа. Нема ништо што не е народно. Тука е народно. Ништо не се изградиле за да можат да продават. Значи, дефинитивно продават оно што народот го градил своевремено. Ако не се знаеле да менаджират со тоа, они нека се преиспитат кого се ставале на тие функции, како се работиле, што се работиле и зашо се ги доведеле тие институции у ситуација у кој што се сега. Инаку, реално гледано, у оваа ситуација, на мене за моје предвидување дека за едно 4 до 5 години, 4 до 5 години, ако бидам жив и здрав, и малку повозрастен сум. Да бидете. Ние ќе бидеме оноа Колумбија. Дефинитивно. А кај нас, на ништо од оноа што сега се навестува дека ќе се произведува, како ќе биде тоа, за само изјавата му е слушајте на премиерот, ќе сванете што сакам да кажам. Значи, ништо нема да биде у корист на народот. Дефинитивно. Тоа е се тунини Джефре и тоа што са фирми, кои што они буквално, они го произведуваат, они ќе го... Чекайте, се извинувам малку. Дали зборувате за канабисот? Па мислам дека е за тоа, али у смисол на... Благодарам за јавувањето, господине, ве поздравувам. Не е за тоа темата. Значи, од преска не можам да ве пофатам за што точно мислите. Напати помислив дека правите некоја паралела, но сосема погрешно. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Да, ве слушам, повелете. Прво, поздрав до емисијата. Благодарам, поздрав. Добро поставено прашање во правиот момент. Така, повелете. Првот пат би поставил едно прашање. Какво имаме ние политичко уредување? Парламентарно, ви кажа, и тогаш. Парламентарно. Кое уредување? Дали е социализам, дали е капитализам?
Тоа веќе не е во делот на политичко уредување, господине. Политичкото уредување ја отредува оваа тема вие која имате поставено за дебата. Така? Добро. Дали се воопште води ред? Велиме загуба за 6 месеци 800 милиона евра, така? 850 илјади евра. За 6 месеци, така? Да. Од кај е таа загуба? Тие не произведуваат, тие се услужна делатност. Тие не произведуваат, така? Нема суровина, недостаток, нема пласмана производ, така? Зошто не се преземат мерки прави? Јавното приватно партнерство во даденојот момент за обстанок на овие јавни институции е најдобро дојдено, али во правата смисла на јавно приватно партнерство, не во корист на приватниот, него во корист на државните институции кои се под ингеренција на владата. Треба да се расчитат зошто е загуба и кој е направил таа загуба и да се направи една дебела анализа да се дојде до еден тварно прав заклучак. А не е паушално. И не зошто го критикуваат премиерот? Тој во прав момент треба се преземат мерки. Може би требало порано, него и боле некад немо никад. Добро, благодарам за јавувањето. Поздрав. Дали имаме некој страна на линија, повелете? Добар ден. Добар ден, повелете. Добар ден, благодарам. И вам така, повелете. Па вака, ја моето размислување е следно. Ја ми се чини дека штета е што поштава на некој начин, значи некој се труди да замре или да воопшто да не постои. Меѓутоа поштата како институција, како една организација, значи на секоја држава е препотребна, затоа што сепак на некој начин таа е прво символот на државата. После грбот за мене ми се чини дека поштата е да види символот. И штета е да пропадне и да оди во приватни раце. Таа треба да остане за секогаш, значи во државна собственост, да има значи, добар газда, кој што често стопанисува со истата, и да има посебно значи, одговорност да член во законот, со кој што, значи, ќе биде ускратено правото негово да ја злоупотребува поштата. Затоа што имаме многу искуства, како што, да речеме, се оно што беше државно и стана приватно, ќе го кажам примерот со ЕСМ, со струјата, додека беше државна, беше еден момент, а сега на некој начин, значи, уште правиме штрајкови, зашто ни качвале струја, зашто овоно. Тоа е приватник, тоа е значи, приватен стопанственик, како сака, така управува, така раководи, сакаш нечеш, ако сакаш земај струја од него, сакаш не. Сакаш користи ги услугите на поштата, сакаш не ги користи. Затоа, значи, сепак ние, нас ни фали нешто, значи, дали во законот или во главата, али сепак треба поштата да остане, значи, државна и да си ја почитуваме, да ја сакаме и да обстане така како што е предвидело порано. Благодарам, поздрав. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, дали имаме, повелете? Добар ден. Добар ден, повелете. Па вака ќе почнам со еден цитат. Ајде. Народот го е градил. Затворам цитат. Ела нека ми каже, тој кој што тврди дека народот нешто изградил, колку пари од дома донел за да се направи пошта? Колку пари од дома донел за да се направи железара, за да се направи, не знам, милион предпријатија во светов? Како народот го градил? Од каде тоа народот го изградил? Имавме еден систем кај што, повторно во наводници, во име на народот, државата градеше. Во име на народот, државата пресутуваше. Во име на народот, државата во прогон праќаше луѓе. Значи, во име на народот, меѓутоа народот ништо не придонел тука директно како инвестиција. И сега имаме една ситуација каде што поштата ни пропаѓа заради тоа што работи со загуба и нормално е да се продаде. Или приватно партнерство како што предлага владата. Значи, логичен след на настаните. Ако не можеш сам да управуваш, некој друг ќе може би да управува со внес на нов капитал. Знаеме дека
поштата со осамостојувањето од она ПТТ, тогаш, само поштенските дејности е во намален интензитет на работа. Нема пратки, нема ова. Кога сте виделе вие разгледници, писма или нешто во последно време? Се е тоа компјутеризирано, имейлови и така натаму. Нема толку работа поштата. И нормално е да се продава. Добро, истече времето. Благодарам за јавувањето. Дали имаме некој среден на линија, повелете? Ало? Добар ден, повелете. Оглен, дали може, ми се наметна на прашање да тука, ги слушам гледачите што се јавуваат. Значи, мора се повика од дуј представник, тие бидејќи тие контролираат 10 години 11 поштата, што се случува со поштата и дали е тоа дело на дуј и Артан Груби се откако дојде вице-премиер. Значи, да повикате кај вас и да одговори, ќе се наметнува тоа прашање, тебе гледачите разноразни, на разни начини реагираат. Значи, мора да дуј да се да донеси човек, затоа што од македонските партии нема влијање никакво во поштата. Значи, една се запали, една се украде, не знам, пензии, плати, што беа таму. Многу криминали се случаат овие 10 години по поштите. И најдобро ќе би така да му се одговори на сите. Благодарам што слушате повеќе. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, повелете, добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Вака, јас би поставил едно прашање. Зошто кога ќе добие било кој на изборите? Да. Се тепат кој да биде на пошта. Значи, кој поставуваше? Владата поставуваше. Директори на пошта. А никој не вара никаква одговорност од тие што ги поставуваат. Добро. Тоа би било се. И мислам дека за ова владата си е крива. А воедно и зошто е сега пропадна Евростандард банка? Не случајно пропадна, бидејќи поштата ги денеше пензиите на пензионерите. И мислам дека вината треба да се бара во самата влада, бидејќи тие направија така да се случува. Добро. Тоа би било се? Да, благодарам. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, повелете. Добар ден. Добар ден, господин Огнен. Да, повелете. Благодарам. Па, ако велиме дека е поштата за губар со над 2000 вработени, не знам кој ќе ја купи. Освен джабе да му дават на некого, па да речат јавно-приватно партнерство. Или да земе некој, ќе ја земе без пари, ќе ги испобрка работници едно 1500, може и појше, само тие што ќе му требат да вршат работа. Моето мислење тоа е, не гледам друго излез за поштата ја. Кој ќе инвестира у нешто што е, што не може да профитира, ја не сум слушнал до сега. Него ова сакам да те прашам нешто, господине Роберт, дали може ваша телевизија да направиме онлайн да се јавуеме, да се гледаме? Тоа ќе ги прашате во канал 5, Роберт е таму. Па, не, онака прашам само, не. Да, добро. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам, ви посакувам убав ден. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Готови сме, режија. Добро, благодарам за јавувањата, за коментарите за денешната тема поврзани со продажбата, идејата за продажба која повторно се актуализира по 15 години на Македонска пошта, но при тоа и од страна на премиерот Заев беа споменати и други предпријатија како ТЕЦ Неготино, Велешка Даколска, Еврокомпозит, но и Македонски железници транспорт за можна идеја за јавно-приватно партнерство или пак други концепти. Се гледаме, останете со телевизија 24, следува дневникот во 17 часот. Пријатно.